прво сакам да потенцирам дека денешната пресконференција на СЕО само уште еднаш докажа дека целта на СЕО не е ниту правна разрешница, ниту разоткривање на висината, туку уништување на ВМРО-ДПМНЕ како партија, како политички опонент на нивната партија, на СДСМ, на партијата на СЕО. Обид да се разбие ВМРО-ДПМНЕ, за да може СДСМ слободно во иднина да ги спроведува политиките за кои што се овраза очигледно пред своите партнери и пред оние кои што ја подржуваат. Зедниот, оној за изградба на двата автопати, кажа куп лаги и инсинуации, но неа кажа главната работа, дека овие два автопати, постапката за нивно градење е согласно посебен донесен закон. Тие зборуваат за други закони, за јавни набавки и така натаму, но свесно, намерно, пропуштија да кажат, а тоа е главното, тоа е клучното, дека овие два автопати се направени со специјален закон, со посебен закон донесен од парламентот на Република Македонија. ВМРО-ДПМНЕ немаше безмалку ниту еден објект. Се ни беше или под кирија, или нешто слично, и немавме можност да работиме нормално. Она што го направивме после 25 години работење, беше со подршка на членството на партијата, со чванарини и донации, кои што денеска некој срамно се обидува да ги нарече перење пари, да ги оцрни нашите членови дека тие переле пари, а не давале донации и чванарини за партијата, со цел партијата да си направи основна инфраструктура за работа.